Посетата на председателот Бајден ја нагласи улогата на Аризона во големата промена на САД во производството на полупроводници, бидејќи неговата администрација се залага за зајакнување на домашното производство на чипови со над 50 милиарди долари субвенции. Посетата на председателот на новата фабрика за производство што ја гради тајванскиот гигант за чипови, TSMC, дојде откако компанијата објави дека ќе изгради втора фабрика и ќе ја зголеми тројно својата инвестиција во Феникс на 40 милиарди долари. Бајден вели дека тоа е добра вест за Apple, кој е најголемиот клиент на фабриката. Advanced semiconductor chips on the planet. The chips will power iPhones and MacBooks. Apple had to buy all the advanced chips from overseas. Now they're going to bring more of their supply chain here home. It could be a game changer. Американските технолошки фирми долго време побаруваа полупроводници од странство, особено со оваа фабрика која е најголемата леарница во светот. Повиците за промена на тоа се зголемија кога САД се најдоа во позиција да имаат недостаток од чипови во текот на пандемијата. Неодамнештите тензии со Кина го зголемија чувството за итност. Кина го гледа Тајван како дел од својата територија. Американските политичари беа загрижени за способноста на САД да набавува чипови од висока класа, необходни за компјутери, паметни телефони, автомобили, борбени авиони и центри за податоци. Така, администрацијата на Бајден се залага за најсовремени чипови што треба да се произведуваат во САД со почеток од 2024 година. Тие напредни чипови обезбедуваат побрза обработка и користат помалку енергија. This state of the art facility behind us is a testimony that TSMC is also taking a giant step forward to help build a vibrant semiconductor ecosystem in the United States. Компанијата која претходно вети дека ќе вработи 2000 работници, сега вели дека ќе вработи 4500. Автомобили заглавени во фабриките, доцнење во испораката на машини за мијење садови, фрижидери и играчки конзоли. Потрошувачите и бизнисите го чувствуваат недостигот на полупроводници. Сад вршат притисок да ја вратат својата позиција како центар за производство и истражување на полупроводници, како дел од планот на администрацијата на Бајден да ја направи нацијата помалку зависна од синџирите на снабдување во Азија. За Алфа телевизија од Гласот на Америка, Јован Чановски во Вашингтон.